ми се исполни најголемата желба, се вработи во кликниади цела смена. Океј, што правиме денеска? Денеска се вработува кога доставуваш на храна во кликни јади. Цела смена. Денеска е 10 саат. Почнуваме од 10 саат. Најголемиот проблем е што денеска е 45 степени во главниот град Скопје. Меѓутоа, Стефан, знаете дека такви предизвици не го плашат. Денеска сакам да направам многу пари. Изминатава година, додека беше корона, додека сите не работеа, најмногу работеа доставувачите на храна. И најмногу се збореше дека прават најмногу пари. А сите вие викате дека јас не заработувам од јутубот, па затоа време е да ја променам професијата. Да видиме денеска кога ќе направиме. Јас слуштав дека рекордот од прилика бил 4000 денари на ден. Е, сега тоа се правило со мотор. Јас денеска ќе возам точак заради тоа што мотор не знам. Колата ако ја земам, кај ќе ми е крајот. Со точак, јас ако успеам денеска да направам 1000 денари, ти треба да стави subscribe. Не, ти треба да стави subscribe пред да почне видеото. Така да ре? За поддршка. За поддршка. Стави subscribe, стави лайк, а ние почнуваме веднаш. Мислам дека веќе имам првата нарачка. Ја немам. Меѓутоа, све интересно. Треба да си го земам точакот, така ли? Хајде да го земе точакот па да возиме. Работници веќе почнале со работа, само Стефан Касти од Сабајлечки, затоа се узбиливме за ваква работа. Е потребно мотор, кола или точак. Мотор не знам да возам, ако земеме кола со поскапување во нацениве, кај ни е крајот со заработка, затоа ќе си земе перфектен точак. Сега не зијаме од било каде, зијаме од топ фирма. Дојдете со мене. Се ноѓаме во Дебра Мало, пред Мерида, ќе си земе перфектен точак кој што ќе ми олесни целата работа за да заработам многу пари. Значи, сите се фалат дека во клик ни јади овие што работат правам многу пари, ќе го оставам јутуберството. Големи збори млад, ама веќе ме чека спремен. Види го. Дали ми стои? Пут. Дали ми стои? Колку пари ми предвидуваш дека ќе направам? 300 денари без бакшиш. Кажи повеќе од рука. 10,5, надвор е 370 степени, меѓутоа тоа нема да ми направи да не направам многу пари. Ај чао. Маца се залета по старт, дојде да виш. Значи еве апликацијата по која што ќе се водам, пишува моментално на пауза, нема текови нарачки за достава во моментов. Јас се надевам дека некој ќе ме викне денеска и дека ќе имам доволно нарачки, значи сега чекаме тука да се појави. Кога ќе се појави, тргаме да ја доставиме. Мислам дека ќе се покажам феноменално. Урокот, ако пишува таму 40 минути, ја у 20 ги носа. Чекаме нарачка. Прва нарачка нарачана, Стефан најде. Хај ги прават волку големи торби, ја не разбира. Браво! Браво, браво, повели! Сте добри нарачки на земја вас. Може ли? Добро, повели! Ако ја носи Стефан нарачка, да побава била, така ли? Како што гледате на видео, толку што бев возбуден, заборав да ви снимам дека ги носам на рачки на фактички луѓе. Така да прва е однесов видовте фитнес хаус до имав среќа блиску до место на Сити Мол. Договорени бевме со диспетчерите за да ми дадат малку поблиску на рачки за да можам да се следам од почетокот. Втора беше во Сити Мол. И пак Стефан не ви сними до кај однесе. Меѓутоа до сега имам заработено 280 денари. Господе, окей, втора нарачка е од Сити Мол. Да видиме како ќе стигнам. Лепко е топло, брат. Добро е работава, додека знам кај, на Бургер Кинг знам кај. Овие други ве се нарачи кои ми се водат. Здраво. Здраво. 362. Добри нарачка 362. Да ви живи да сте фала ви. Че ги да ставам. После кога ќе почнат да ми нарачуваат од места кај што не знам кај терам, тоа е момент. Имам среќаш и ова е тука близко. Тузе ги сведам и сам ќе тераш. Че ги да не путнам. Кај ќе одиш, бе? Дома. Не ме остави сам, брат, жити Господ. Е, знаеш што? Не можам да се замарам со тебе. Дај камерата. Ај, жити се. Ај. Ај чао. Продолжуваме ние заедно да однесам нарачка вака што треба, да не чекаат луѓето гладни. Чао, Дарко. Чао. Поздрав. Чао. Браво, Стефан. Снимаш кајдеш, ама не снимаш до кајдеш.
Океј, тука не ви снимив, кај однесов, ама бит не однесов, не се кирите, се најада луѓето. Еве, дечки, са нова нарачка, Giro House, за поддигање во 14 минути имам. Потврди, со среќа нека ми е. Центар, ајмо. Добар ден. 587 брат нарачката. Кога ќе потпишеш? Си го ставам внатре точакот, за да ми е доста нарачката. Здраво, господине. Како сте? Одлично, одлично. Вршиме достава. Много брзи сте, бе. Како, мислите? Леле, леле, леле. Све ова испорака. Набре. 6 минути. Порано. Благодарам. Благодарам. Убав ден да имате. Ава и на вас. Чао, чао. Ајде, следна нарачка. Бургер Кинг Центар за подигање во 1.5 сат од 1.16. Ајде, Чичо. Одиме. Ајде, Чичо. Треба за една минута да бидам во Бургер Кинг, пак во Центар. Четврта нарачка за денеска, ја не знам кај се наоѓам. Путнав скрос, ќе каснам. Со господ напред, стварно не знам што да кажам, извинете тие што чекате, знам колку е глупо да чекате. Али тоа. Добро е го погоди в Бургер Кингот. Супер. Каснам пола саат. Здраво, 626 нарачка. Кај треба тука? 626 нарачка. Таму. Молам? Имате нарачка на Гиа Бургер Кинг. Бургер Кинг. Таму. Алада ми е, си влегов, си гостев празен тука, као никој да не, нема да го земе. Оди да стигнам до адреса, во нормално поима немам каде, меѓутоа еве. Дебар мало. Сега ќе видиме колку вика. 6 минути да јам 7, ако не се изгубам. Епа време е да тргнеш, Стефан, ајте. Виша на Умовски борче 66 дундас. И како се еден јутубер да знае кружниот тек кај е 66 дундас. 66 дундас има ли некој? Озбулно, како објасните ми, јас сега да знам? Кај е 66 дундас? Е, е улица, на Умовски борче. Дај бе те болам. 66, 69, 70. А 65 ја нема. Како ја да знам сега кој е 65? Еве, вратата, дали некој може да примете дали ове 65? 6 минути кастам со спорака. Тишка била работа. Много разбирал, па многу е појачање. Брату, мафни, брату! Од сега па натаму Јосо ќе биде со мене за да ми ги кажува адресиве, за да не бидам дибидус. Уште ја неам испорачено, ќе стигне ли? Е, пијата зграда на позади. Позади, позади мене. 10 минути се вртев во место и само трябваше да се свртам позади. Таа зграда, бра, таа, е, таа е 65. Замисли, човеков дојде, го испозамарав, за да ми каже за адресава, позади, таа е зградата. Добре, откриш ме Америка. Ајде, форе. Ауу, а брат, како сум? Ти си здрава. Кој офе? Ле, ле. Ало, алда ти е, ти си крив, брат. Ај. Стоди, форвајте. Ај. Од сепа натаму ќе ме вози он со моторче да бидеме побрзи. До сега направивме 4 деливери да видиме 2.5 фати, значи не ме бива. Да видиме од сепа натаму како ќе биде. Тргам, ајде! Ајде, брат. Чекај, брат, би се слоши. Здраво. Таа е за кикњеви. Јас сум брат, прв ден ми е, се учам. Малце кастам сегде. Нарачката е земена, сега треба да стигнеме тука. Веќе кастиле 5 минути. Брат, спремен ли си? Идемо. Ајде, идеме до
Kapištec. Ćao, na zdravije. Zemi mi pari za rabat. Brato, ja sam ti smo dobri. Ti se zbogatim, ajde, ide me. Ne, sam malce, može da odmori me. Ovo ti je nova naračka, imam 16 minuti. Još se da odmori me malce. Tako da pušti me duši. Ja si zemam za hrana, može deneska ova. Така да, 16 минути, после идеме до Карпошен да доставиме уште една нарачка, ајмо. Веќе работа многу посериозна. Колку направивме, брату? 3. Еден сад не помина, значи одморивме, јадевме, пиевме, направивме и се идеме на нова. Кај идеме на кај центар? Да те викаат брзи Гонзалес треба, брат, реално. Партали. Да не беше братот, реално ќе загине в ново сонце. Оса кај идеме на кај центар? Хајде нова нарачка. На моје големо разочарување морам да се збогувам со Јоце. Мајстре, фала ти многу. Нема проблем. Си ме спасил денес. Нема проблем. Да не беше ти, немаше да направам ни 3 нарачки. А бонусот за кое? Бонусот? Ќе го поделиме. Баксишот ќе го поделиме. Може, може. Ништо. Моментално е 3,5. Значи, гледате по мене сум хаос. Јоце си бега дома, а јас ќе отидам дома. Значи, правилата на клик няди, јас прашав. Може да одмориш, после си продолжиш. Значи, ако почнав во 10.30 до 3.30, дете видите колку има. Реално не е цела смена. Некои си 6 сати ги изработив, затоа ќе му почнам негда на кај 7. То поминуваме, али јас сум много влаен. Уше еднаш, Јоце, ти си легенда. Фала ти. Продолжуваме после. Ја одморив, тоа е се околу 6:40-6:50, сонцето спадна, сега мислам дека ќе биде многу подобро и мислам дека сега сам ќе се снајдаме. Сега направивме превид, значи точакот си го оставив отаму кај што го земав, затоа се одам натаму да си го земам пак точакот. Еве татко ми златен да не е, кузне што ќе правам, ќе праша пешки да идам натаму и одиме да видим уште 2-3 сати. Еве јас си давам задача или предизвик во 2 сати да направам минимум 4 нарачки со точак, па ќе видиме. Ајде. Уште сум на пауза, сега ќе му уклучат, за да ми стигнат првите нарачки и да почнеме да правим пари. Ајде шестито дами и господа, прва нарачка одиме до Дион. Нешто е промашено, Супермен Лазаров доаѓа да го среди веднаш. Ајмо! Јас си мојот најбојот другар. Чекаме нарачката да се заврши и ја шибам да однесам. Честито дечки, втор бакшиш за денеска. Ќе му го ставиме еве тука вака. Ајде. Твои се парите, честито брату, со среќа нека. Си чекам. Поштено. Ќе биде кај да е нарачката. Треба да идам до Дебар мало пак. Ќе дочекам. Извинете, 12-ка зграда, не знаете тука кај? Кој е? Ова? Да. Е, фала много. Тука ќе го врземе. Вајде е таа зграда. Кој е 3, кој е 4? Овие луѓе замолија да не бидат снимени, нормално дека ќе го испочитуваме тоа. Требаше да добијат пастрмајлија која што беше пилешка, меѓутоа предходно добија свинска, па затоа јас со брзина на средината го сменив тоа и го поправив. Пастрмајлијата која што беше свинска ми ја оставија на мене. Знаете дека јас сум на диета и не јадам, па во видеото понатаму ќе видите што направив со неа.
Имаме нова нарачка, 14 минути бекинг пред, барем знам кај е во центар и постидеме до аеродром. Леле, кардио какво ќе падне. Хајде Стефан, шо спреми за идемо. Знаете ли шо ми е најголем проблем? Много ме боли гъзото седиште. Значи, затоа се возам кола. Не утеп. Не утеп. Хелло. Спремни сме дојдеме на аеродром. Ситуето у Бекинг пред да се земете од новите бургери. Бургери тука ги пофалија биле кој Макдоналдс. Убава вечер, Димас. Па, на здравје. Лепа танче. Да пукне. Кер пау. Да пукне ли пау? Пау, пау. Убава вечер, на здравје. Па, чао. Што е најинтересно, што и во своја аеродром појма немам кај е локацијава. Ба ја ги закаснив, не ме била за ово. Мислам нека негде е, тука кај улица, не знам што зборам прегладнецом, али мора да им однесам на дичиве, кој знае како се осеќаат од нјако, се осеќаат во мене гладни, кој знае. Ке ви снимам кој ќе го најдам блезот. Гледате и сами црпнув. Шо беше муабетов со предизвиков, ја кажа за крај, сакам да ви кажам. Вие шо ме следите на Инстаграм, ева сликата. Знаете дека сум на Беф, т.е. на челендж од 135 дена, а видеото го снимавме на 134-тиот ден. 134-тиот ден беше многу клучен ден, во кој што јадев нели, помалку калории, меѓутоа јадев хидрати, меѓутоа калориите си го направија своето. На крај приметувате дека сум мртов. Значи мртов, колку се направи тоа кардио со точек. Значи ако не се возеше повеќе од 2-3 сати, на крај веќе скрос. Сега е фитнес хаус, донесете ми чикен рижото за да се вратам во живот. Работава е дека не е толку напорно како што ми беше мене, бидејќи сепак и снимав, се трудев да биде како што треба, а во исто време требаше да внимам стварно да ги носам нарачките на време за луѓето да не чекаат. Направивме повеќе од 1100 денари, така нешто 8 нарачки. Реално не е нешто фасцинантно, меѓутоа пак се убави пари. Оние што возат баш ми кажуваат дека осумнарачки се како боза за нив, заради тоа што те рад за живот. Например, Јоце, кога го видов у 2 сат, кога дојде ми кажа дека до тогаш има 14 нарачки. Значи типот прави многу овој пари. Како за крај на видео, да се надевам дека уживавте, се обидов да биде максимално реално колку што може, почнавме во 10-10 и пол сабајле, заврши во 9-9 и пол вечерта. Бев тотално комиран, меѓутоа видовте дека беше многу интересен ден. Ако ви беше интересно, се надам да ќе ставите лайк, сабскрајб и као за крај само сакам да ви кажам дека Стефан нема да ви дое на врата, меѓутоа ќе ви дое дека е спремен за да ви дое на се на време. Ај, чао! No phone calls, just text.